Празни улици, затворени продавници, луѓе на прозорци и тераси и по некој автомобил, најчесто полициски или амбулантно возило. Ова е сликата која денеска ја затекнавме во Куманово по одлуката на владата за воведување на комплетна забрана за напуштање на домовите во текот на викендот. Кумановци се веќе 50 часа во тотален карантин и во надеж дека епидемијата која се шири во градот ќе стагнира и ќе запре. На улиците ретко може да се забележат луѓе, а тие пак гледаат што побрзо да стигнат дома. Или се излезени во итна набавка на лекови, или пак се враќаат од работа, како нашиот соговорник. Осумчасовната смена во болницата заврши, а ситуацијата таму, како што вели, е тешка. Од болница до дома. По болница работите? Да. Како е таму? Што да ви кажам, не знам, сек за сек е малце напната ситуација. Има пуно пациенти, така да не знам што да дадам изјава. Вашите колеги како се, добро ли се? Сек за сек се држимо, има изолација доста се, дали јоште од тие ки има још плюс, ќе ги видиме. Треба и малце повише мерки, пошто изгледа ки има повише и денеска, така да не знам што да кажам. Не секој успеа да се снабди со доволно продукти за да го мине викендот, па затоа денеска, со дозвола од локалните власти, неколку продавници се отворени и вршат достава на намирници, без разлика на висината на нарачката. Се бараат основните продукти, средства за хигиена и пелени. Подготвени се да работат и во наредните денови, само за граѓаните да останат дома и да не се излагаат непотребно на ризикот за заразата. Имаме константно нарачки, значи на секој 15 до 20 минути се јавуваат луѓе, имаат потреба од прехрамбени продукти и вршиме достава, нели, во рокот сад времеот почеток на нарачка. Што највише бараат? Храна или? Највеќе храна, да, секако млеко бараат, млечни продукти, леб, основни намирници за домашни потреби. Како што можам да видам, леб нема нешто останало. Моментално да, се е потрошено од сабајле што имавме нарачки, да. За разлика од вчера, денеска се отворени и три аптеки, а според изјавите на вработените, работа има и најчесто станува збор за лекови за сериозни и тешки болести. Локалниот кризен штаб и денеска заседаваше. Бараат од Министерството за здравство да направи пресек на состојбата во локалната клиника, а од МНР список на кумановци кои се на пат кон дома. Градоначалникот со апел граѓаните да останат во своите домови, а трговците да ги задржат цените. Тој најави дека ќе изврши дезинфекција во градот и на местата каде се утврдени жаришта на заразата, а во тоа ќе ја вклучи Арама. Куманово постигна бројка од вкупно 110 заразени, од кои што за жал некои веќе се починати, за кои што дава информација Министерството. Упатувам апел до семејствата и до сите оние кои што се позитивни на тестот, дека тие се составен дел на сите нас, општината е тука, граѓаните се солидаризираат и нема простор за паника. Примерот на Дебар се покажа како корисен и мислам дека е добро. Тоа значи дека треба да ги издвоиме само сите стопански субјекти и граѓани кои што се работно ангажирани, да им дадеме можност под мерките да одат по посебни правила, значи држење минимум дистанца во такви работни услови, да си ја работат својата работа, стопанството да не застане, но карантинот е, мислам, една позитивна мерка и општина Куманово останува на таа мерка. Денеска во градот беа регистрирани нови 21 случаи на позитивни на коронавирус. Епидемиолозите ги чекаат нивните идентитети за да почнат со анкетирањето и скринингот. Во Кумановската болница во моментов се хоспитализирани 23 лица кои што се заболени од коронавирусот. Очекуваат нови лица да бидат донесени вечерва. Велат дека се уште капацитетите не се исполнети, но сепак бараат што е побрзо можно да се завршат тестовите на вработените, за да може да се има чиста и јасна слика кој може да работи и колку мина се во моментов во погон. Од утре кумановци барем делумно се враќаат во нормален живот, бидејќи за разлика од останатите градови, тука полицискиот час ке трае од 16 часот, па се до изутрин.